Поминаа сите точки од двете седници на комисиите одржани пред 13-тата редовна седница на Советот на општина Виница. На седницата на Комисијата за урбанизам, комунални дејности, заштита на животната средина и природата, на дневен ред беше предлог одлуката за усогласување на насловот на планот, планскиот период и планскиот опфат од водена постапка за изработка и донесување на измена и дополна на Генералниот урбанистички план на Виница. Извештај за безбедноста на водата во село Истибања и село Лески. Барање од јавното претпријатие Солидарност за преотстапување на деловна просторија. На седницата на Комисијата за финансирање, буџет и локален економски развој на дневен ред беше годишниот извештај на општина Виница за 2013 година, кој се состои од предлог завршна сметка на буџетот на општина Виница за минатата година, извештајот за средствата, побарувањата, обврските и изворите на средства и нивната вредност, извештај за реализацијата на инвестиционите програми, наменските дотации и самофинансирачките активности на единките корисници за 2013 година и предлог одлуката за измена и дополнување на одлуката за извршување на буџетот на ЕЛЗ Виница за 2014 година. 13-тата редовна седница на Советот на општина Виница е в петок со почеток во 11 часот.